важи. Повелете. Боголјуб Стериовски, координатор на Натура процесот од Македонско еколошко друштво. Во рамките на идентификација на Натура 2000 подрачјата во источниот плански регион, поточно во сливното подрачје на река Брегалница, во изминативе три години имавме интензивни теренски истражувања за да се утврди дистрибуцијата на типови живеалишта и видови кои се од европско значење според Директивата за живеалишта и Директивата за птици. Европската директива за живеалишта е практично основа за еден процес кој и ги условува сите земји аспиранти за влез во Европската Унија да воспостават заштитени подрачја Натура 2000. Со цел да се направи таа воспоставување на таа мрежа Натура 2000, мораме претходно да ги идентификуваме во процесот пред пристапните преговори со Европската Унија, за истите кога ќе се идентификуваат да бидат, кога ќе влеземе во Европска Унија, да бидат официјално прогласени како Натура 2000 подрачја. Така. Во нашиот процес во Брегалничкото сливно подрачје идентификувавме потенцијални три Натура 2000 подрачја, што не значи дека нема и други. Тоа се Овчеполе, Долна Брегалница и Малешевските планини. Еден мал куриозитет што произлезе од истражувањата на кои учествуваа 29 експерти од државава и од странство, е тоа што на Малешевските планини утврдивме тип на живеалиште, кој се вика тресетиште во шума, кој според Европската директива за живеалишта е означен како приоритетен за заштита и сам по себе е во Натура 2000, идното Натура 2000 подрачје Малешевски планини. Се работи за тип на живеалиште кое е уникатно и многу ретко во нашата земја. И имаме прилика преку Натура 2000 процесот детално да го проучиме. Дополнително, ова живеалиште е дом на еден многу вид редок на растение, тоа е инсектојадното растение, Дросера ротундифолија, кое дополнително дава до една поголема вредност кон ова тресетиште во шума. Во Малешевските планини имаме забележано на две локации тресетишта во шума, што говори за исклучителноста на биодиверзитетот од аспект на типови на живеалишта на овој дел од Република Северна Македонија. Така, благодарам.